Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. До завозбуде во одбележувањето на Денот на рударите во Македонска Каменица внесе новото законско решение со кое се овозможува бенефициран стаж за вработените во рударската индустрија. 12 месеци работа ќе се сметаат како 18 работни. Синдикатот со години се обидуваше да издействува бенефициран стаж, што заедно со неодамна договореното линеарно покачување на платите на рударите во рудникот Саса за 5500 денари е значајно подобрување за вработените. Но и за рударските градови, како што е Македонска Каменица, каде 700 семејства живеат од рудникот. Првиот општински синдикалец Ване Насковски вели дека ова е почеток на синдикалната борба, која вклучува поголема плата и подобри безбедносни услови за работа. Со таа делумично сме задоволни, не дека сме задоволни целосно, ние одиме и за понатамошно зголемување на платата во рудник Саса и целјаме кон 1000 евра да има секој вработен во рудник Саса. Нашата идеја е таа, бидејќи рударството е тешка професија, сите знаеме, више тешко ќе се најде рудар да се нафане и газите ако искаат да имаат рудари, ќе мора да размислуваат и тие на зголемување на платата. Да, моментално сме испод 700, но сега од први или трети кренуваат уште 35 души и некаде ќе се стигне бројката 700 вработени. Рудникот ја создаде и ја развиваше Македонска Каменица. Пензионерот Малиш Велиновски 28 години има поминато во рудникот. Велиновски се потсетува на малата рударска населба која почнала со една единствена продавничка, која сега прераснала во убава урбана средина. Ова во голем дел се должи на трудот од тешката професија рударството, вели Велиновски. Рударството е најтешко. 10 километри се флага нетре, унатре, тука не знаеш што те чека, и флагаш. И тоа јас мислам дека има технологија сега, веќе се товари да немаме несреќи во рудникот и во сите предпријатија, не само во рудник Саса, имаме и градежни фирми кои се фирми и така да напредува Македонска Каменица, не. А јас гледам дека синоќ ја гледам Македонска Каменица, да е уредено убаво, али без луѓе. Ни нема. Рудникот некогаш вработувал 1750 вработени, за да во моментов ангажира околу 700, главно мажи од Каменица и околината. За младите, тешката професија не е атрактивна и главно се одлучуваат да заминат во странство и за секогаш да го напуштат родниот град. Меѓутоа, според Душко Тодоровски, кој годинава беше прогласен за најдобар рудар, доаѓаат на обука и млади луѓе за чие останување се потребни предуслови. Најпрво безбедноста и здравјето. Безбедноста е на прво место, притисоци немаме од шефови, од управници, од такова, од ништо. Секој треба да си го спази своето работно место. Во Македонска Каменица рече си да нема семејство кое нема врска со рудникот, или некој од родителите бил ангажиран во рудникот, сегаш е невработен, или, како што е градоначалничката Сонја Стаменкова, израснала во рударско семејство. Според неа, рудникот, жителите и градот имаат нераскинлива врска. Го гледате градчето, прекрасно е, за ова е заслужено рударството. Јас сум дете на рудар, ја знам рударската мака, го знам рударскиот живот, ама и знам колку се горди рударите, како луѓе кои што имаат тешка професија, а привредуваат во општеството. Добрата вест за бенефицираниот стаж уште пред 1 месец од овој град ја соопшти министерката за труд и социјална политика Мила Царовска на годинашново одбележување на Денот на рударите, за да се осигураат. Каменичани ја прашуваа министерката од кога измената ќе важи. Некои се искажи шири. Кој ќе си почне да се пензионираат, кој ќе почне да се почитуваат, тогаш ќе го видат благодет. Здрави живи, чекате ви 1 јануари ќе видите. Ама некој ќе се донесе сега пред ќе го донесе. Ама важно, апсолутно така е. И владите собранието што значи дека тоа е првото право што се дава, но второто право кое што најмногу ги радува рударите и конечно го оправдува напорот кој што тие со години го правеа за да си ја добијат правдата, тоа е да одат во пензија со стажот. 35 години стаж за жените, 40 години стаж за мажите. Тоа им беше одземено како право, го враќаме тоа право затоа што ги почитуваме рударите и конечно оваа влада го почитува трудот, ги почитува работниците.
Денот на рударите, кога се слави рударскиот труд, е во сеќавање на првиот штрајк на рударите во рудникот Лојане во Кумановско во 1929 година. Тогаш слави и цела македонска каменица, која од мала рударска населба прерасна во град од 5000 жители. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk